26 видови домашен габаритен отпад фрлиле велешани во текот на минатата 2019 година. Најмногу од нив, 36, биле прозори, 27 каучи, 15 столови, потоа следат душеци, санитарии, како и теписони. На листата се најдоа дури и три јоргани и две јамболии. Притоа, во текот на целата година била собрана количина од 350 метри кубни габаритен отпад. Овие количини се далеку повеќе во претходните две години, кога биле собрани по стотина метри кубни годишно. По собирањето изведено од вработени на јавното комунално претпријатие Дервен, габаритниот отпад се транспортираше до општинската комунална депонија за крајно отстранување на посебен простор определен за ваков вид на отпад. Очигледно дека подигнувањето на јавната свест кај граѓаните дава резултати, но има случаи кога дел од овој габаритен отпад завршува и на јавните површини, информираат од Општина Велес. Во годинишнава деветта по ред собирна акција на габаритен отпад од домовите на велешани, изведена во месец април, се прибраа 80 метри кубни, но истата поради лошата состојба со COVID-19 е продолжена до крајот на годината.